Ma kada oskada vaterpolo selekcija, sinoća so 7-6 nadigra Grcije vo petoto kolo od Svetskata Лига. Редко сме на репрезентативен мегдан со јужниот сосед, па 32-те ватерполо минути делуваа катарзично. Сепак, како и што се очекуваше, до сладката победа стигнавме тешко. Бенич го отвори резултатот, реализирајќи по првиот наш напад, меѓутоа противникот возврати веднаш. По ова гостите ја презедува иницијативата и на два пати стигавме нивна предност. Дури пред крајот на првото полувреме успеавме да се консолидираме и да одмораме со плюс 1. Третиот период се покажа одлучувачки. Крстоношич и Петрович погодија, Перченич правеше чудо на голот, па Македонија стигна до највисоката разлика – 6-3. Георгиос во финишот со две од неговите три реализации се обиде да го спаси грчкиот бродотонење, но Бркич со својот прв гол на средбата овозможи да се реваншираме за декембрискиот пораз во Атина. На крајот 6 мина стрелци на 7 погодока за нашата селекција, единствено Милич поводи два пати, а изморедниот Перченич со 13 интервенции грците ги сопре на 6. Селекторот не ги криеше емоциите по напреварот. Јас сам рекол јаш од почетка да ја ова една нова прича, да ја еден нови циклус. Стално сме играли добро, нисме имали среќа да победимо, вечера се све поклопило. Победу поклања македонско народу Македонија. Стварно су заслужили, ако бар вечера су научили Грци, де су, ко су дошли, ко је Македонија. Они кои су сумњали у нас, било је скептика, кои нису верали, ми смо вечера су одржали час из ватрепола. Првите бодови во конкуренцијата не ја кренаа Македонија од дното на групата. Прва и натаму е Хрватска пред Грција и пред Русија. Сепак нашите планови од предходно беа да воигруваме за првомајскиот квалификацијски турнир во Атина, каде што против домакинот Франција и против Словенија ќе треба да избориме ново евро.